Велшанецот Џон Тошак денеска и официјално беше промовиран за нов селектор на македонската фудбалска репрезентација, иако договорот помеѓу него и ФФМ е постигнат уште одамна. Неговото деби ќе биде на гостувањето кај Русија во квалификациите за Европското првенство на 2 септември, а веднаш потоа ќе се представи пред домашната јавност на дуелот против Андора. Тошак денеска за прв пат излезе пред македонските медиуми, каде оптимистички најави битка за пласман на Светското првенство во Бразил во 2014 година. Овие квалификации се завршени и нема простор да се стори нешто повеќе, но затоа мундијалските се неговиот предизвик. Токму поради тоа, како што самиот рече, ја прифати поканата да седне на клупата на македонската репрезентација. I have to say that I'm excited about the new challenge. I first met Морам да кажам дека сум возбуден од самиот чин дека ќе бидам селектор на Македонија. Самите квалификации за пласман на Светското првенство се предизвик за мене, а во следните 12 месеци ќе се обидам да ги анализирам сите фудбалери поединечно и да видам со каков квалитет располагаме. Кога зборував со претседателот Хаџи Ристески, најнапред воочив чувство за одлична соработка. Желбата на јавноста, федерацијата и репрезентацијата да се пласира на Светското првенство во 2014 остави впечаток кај мене. Она што е важно за мене е тоа што во моментов сум на непозната територија. Имам работено во Франција, Италија, Шпанија, Турција, во Велика Британија, но никогаш не сум бил во Македонија. Поради тоа, ова е интересен предизвик за мене. Следниот период велшанецот ќе го искористи за подобро запознавање со фудбалерите. Дисциплината секако ќе биде на првото место, а Македонија ќе треба да игра поофанзивно и да постигнува голови доколку сакаме да победуваме. We would all like to attack and score goals if we could. But we shall have to wait and see. Сакам да постигнуваме голови, сакам да победуваме. За да добиеме еден натпревар ќе мора да даваме голови. Сепак нема да зависи само од нас, туку и од противникот. Целта е да се квалификуваме во Бразил, а да го исполниме тоа ќе треба да постигнуваме гол повеќе од противникот. Познат е списокот за дуелот со Русија на 2 септември, натпревар кој ќе треба да му покаже нешто повеќе на Тошак околу квалитетот и играта на нашите момци. Како што е познато, во европските квалификации нема да се гледа резултатот, главната цел се квалификациите за Светското првенство. До тогаш остануваат 12 месеци, а во тој период нашата селекција треба да одигра осум-девет натпревари. Како асистенци во репрезентацијата ќе бидат неговиот син Камерон Тошак, кој секогаш работи со него, и селекторот на младата репрезентација Бобан Бабунски.